Суучество на 60 семинаристи од 17 земји од светот, што е рекорден број во последниве години, денеска во Охрид започна 55-та летна школа на меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура. Ова е доказ за интересот за изучување на нашиот јазик, литература и култура, рече ректорот на УКИМ Никола Јанкуловски на отворањето. Според него, по 3 години на семинарот се вратиле македонисти од Романија, присутни се од САД и Јужна Кореја, а расте интересот за изучување и во Грција. Во иднина, македонистиката ќе биде предмет и на универзитетите во Австрија, Германија и Италија. Но Бугарија не го признава македонскиот јазик. Во тој контекст, ректорот на УКИМ кажа дека колку се посилни нападите кон македонскиот јазик, толку сме поисправени во неговото институционално негување и развој. Че кориме исправено постапките на Конески. И колку се посилни нападите, колку се пониски навредите, упатени на адреса на македонскиот јазик, литература и култура, толку сме поисправени како високообразовна и научна институција, која што ги негува и развива македонскиот јазик, литература и култура, која што образува кадри на македонски јазик. Побогати сме за илјадници промотори на македонскиот јазик и културни амбасадори на Македонија ни светот. Се додека има говорници на еден јазик, тој ќе постои, кажа председателот Пендаровски. Се додека постоиме и говориме на македонски, ниту една негација, фуснота, забелешка или што и да е, не ќе може да ја прикрие вистината. Сите ние кои ги изговараме македонските зборови, сме гарант за неговото постоење и сила. Ниту еден документ, декларација, изјава не може да обезбедат постоење и траење на еден јазик ако не е жив. Цитирајќи го Крсте Петков Мисирков, директорката на меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура Весна Мојсова Чепишевска, кажа дека сме должни да го сакаме нашиот јазик, зашто тоа е наша татковина. Жилави сме и не се откажуваме од таа приказна, дополни Мојсова Чепишевска. На отворањето беа промовирани зборникот од ланското издание на летната школа и второто дополнето издание на 3 учебници за изучување на македонскиот јазик за странци. Летната школа на меѓународниот семинар ќе заврши на 2 септември.